Зашто не би можело сите да си бидеме едногласни, да се дружиме, да се спортуваме? Прашуваат дали пак ќе сопираш стручаци на Водно, сега кога ќе се кажеш. Искрено, не. Ветувам. Не можам да се умарам. Атаки, напад толкав, за шо? Нека се утепаат, нека, што да ти кажам. Што е проблем? Тоа е тоа. Кумата преживеа, а ние? Ние тонеме, за жал. Преживуваме. Се трудиме да преживуваме. Зашто не би можело сите да си бидеме едногласни, да се дружиме, да се спортуваме? Премногу бес и агресија излезе во сите овие коментари што ми ги спомна, што ми ги кажи, што ми ги праќале деновиве. Од ништо. Чекајте малце. Од ништо. Луѓе утепуваат, невини луѓе, дали со коли, дали со точаци, дали со тротинети, што не се случува. И сега ти од нешто што сум јас најдобронамерно сакал да направам за доброто на сите, што направив јас толку страшно, за да толку негативно има коментари? Дај малце кренете ја свеста, бе, луѓе, бе. Јас си станувам и се смеам секој ден. Си кажувам дека се сакам самиот себе. Зашто човек, животот ми е драг и убав секој ден, секое утро. Кога ќе станам весел, позитивен, среќен.